Пас во последен час стигна од небото за земјоделците од Штипско и Свети-Николско. Дождовите во последните два дена ќе спасат барем дел од културите. Дождот, како што беше суша, дождот добро дојде за земјоделците и земјоделските посеви да спасе нешто од сушата. Бидејќи немавме доволно вода за да наводнуваме, тоа дојде многу добро за земјоделците. Сепак голем дел од штетите се неповратни, потенцираат земјоделците. Па видите, значи тоа што настаното од сушата не дека ќе се многу оправе, но па е добро дојдено. Еве, се очекува за 2-3 дена па има најави за дош. Нешто се наводнува, мислеме дека ќе спасиме. Нема 100% да се спаси, али 50% ќе. Дали посредбата со министерот Цветан Трифуновски и состојбите со наводнување фаќаат нов тек? Откако е назначен новиот министер, у моментот влада за наводнување имаме. И од министерот ни е обеќано дека за утек на зимниот период ќе биде реконструиран канало, дека ќе се поправа таму кај што е реновиран. Очекуваме дека ќе биде добро. До овој момент најмногу настрадаа посевите со пченка, бостан и орис, за кои производителите велат дека приносот ќе биде и до 50% помал. Те се големи направени, одговорност кој ќе сносе земјоделците. Значи, кога се сака, еве со еден потек, ова беше најкритично, за два саата со една машина, сигурно на 1000 декара се поплавија со вода од бегалница. Значи, треба да се сака, кога сака, се се може. А штета дека е направена, направена е и производството ќе биде на тие површини намалено за 50%. Во низата години проблеми со наводнувањето влегува и ова, за која министерот за земјоделие Цветан Трифуновски во Свети Николе изјави дека ќе биде последна. Тој најави дека сегашната конфузија ќе биде заменета со добар план и нова стратегија.